СДСМ денес преку пресконференција побараа од обвинителството да реагира и да ги истражи фактите кои тие ги обелоденија вчера за скандалот со Стевковски. ВМРО-ДПМНЕ преку соопштение го прашаа Филипче дали и тој работи со истите шеми како и Заев. Скандалот со братот на градоначалникот Бобан Стевковски, кој дивееше по скопските улици, а потоа беше ослободен од страна на Министерството за внатрешни работи, го потврди она што сите многу добро го знаат. За функционерите на ДПМНЕ и нивните роднини, законите не важат. Министерот Панче Тошковски беше принуден јавно да го признае скандалот, но само откако СДСМ го обелодени случајот. Граѓаните, почитувани, не се наивни и многу добро знаат да не реагиравме ние, ова скандалозно самоволие ќе останеше скриено од очите на јавноста, а прекршителите недопирливи. Венко Филипче отворено призна дека до милиметар ги следи политиките на неговиот претходник и ментор Зоран Заев. Филипче исто така тврди дека нема друг како Заев, треба да се искористи неговото искуство и дека од неговите методи народот треба да учи. Еден од методите на функционирање и работење во периодот на владеење на Зоран Заев беше методот евро за вицето. Тоа беше начин на кој Заев ги рекетирал граѓаните додека го водеше градот Струмица. Немаше инвестиција да помине во градот, а Заев да не побара евро за брат му вицето. Стои во соопштението на ВМРО-ДПМНЕ.